Ковид кризата придонесе да се зголеми бројот на невработени во гостиварскиот регион. На листата на Агенцијата за вработување актуелно има околу 10.600 лица без работа. Точната статистика и деталните показатели ќе се знаат на крајот од годината. Она што е познато е дека околу 70 работници добиле откази од почетокот на пандемијата. Од Центарот за вработување во Гостивар велат дека има и случаи кога граѓаните се пријавуваат во евиденцијата на невработени за да користат домашни платежни картички и ваучери од државата. Бројкава на невработени порасна, меѓутоа не е тоа правично невработеноста. Големиот дел од зголемувањето на бројот на невработени е од помошта што дава држава за невработени лица. Значи, секој се аплицирал и се пријавил како невработен за да добијат ова ваучер што им помага држава за невработени. Што се однесува до спроведувањето на активните мерки за вработување, Гостиварскиот центар ја оценува годинава како успешна. Преку овие мерки работа обезбедиле 340 невработени граѓани. Вкупно од активни мерки и политики досега се вработени 340 невработени лица, сите со активни мерки. И тоа субвенционирање на плати, 120 кандидати, раст на правни субјекти, мали и средни претпријатија, 47 вработувања, само вработување со грант, значи 80 кандидати кои више регистрирале фирма, се чекаат исплата да им се врши и да почне со работа. Само вработување на инвалидни лица, пет кандидати, само вработување се чекаат уште од резервна листа уште едно осум кандидати, значи вкупно ќе бидат околу 93 кандидати. Само вработување со кредитирање, физички лица 40 вработувања, само вработување на правни лица 15 вработувања. Според официјалните податоци, меѓу невработените на подрачјето на Гостивар најбројни се лицата без или само со основно образование. Со завршено средно училиште има околу 2400 невработени, а со факултет 634. На листата на невработени запишани се и 58 магистри на науки.